Граѓанската иницијатива за чисто Тетово бара итно дислоцирање на дивата депонија на влезот во градот, која во овие летни денови лесно може да се запали. Тони ѓубре, велат, со години им се заканува на тетовци и нивното здравје. Како граѓанска иницијатива за чисто Тетово, сакаме да ви укажеме на следните факти. Дивата депонија во Тетово е темпирана еколошка бомба, која секој ден може да експлодира. Оваа депонија е вон сите стандарди. Тука станува збор подеднакво за сите граѓани кои живеат во рамките на град Тетово, кои секојдневно се трујат во нечистотија. Со години наназад локалната самоуправа говори дека ќе ја дислоцира дивата депонија, а од тоа нема никакви резултат. Сега, кога повторно температури се околу 40 степени, од оваа депонија се ширеа од распаднат отпад и мрши на псовисани животни. Ризикот оваа депонија да се запали е огромен и во тој случај пожарот во струшката депонија во споредба со тетовската ќе биде детска играчка. На оваа дива депонија местото не и е тука. Бараме локалната власт и министерот за животна средина да ја дислоцираат пред да предизвика еколошка катастрофа. Здравјето на нашите деца и на нашите сограѓани нема цена. Колку побрзо се реши овој проблем, толку подобро ќе биде за сите. Во спротивно, одговорноста ќе биде само ваша. Од граѓанската иницијатива велат дека не веруваат многу ниту во најавите на властите, дека од наредната недела сметот веќе ќе се носи во новата претоварна станица. Се плашат дека всушност на ново место ќе никне нова депонија.